разговорот, преговорите во делот на продолжување на наставата, кога ќе продолжи наставата, како ќе се надополнат часовите, кои се последиците од штрајкот и така натака. И тука можам да кажам дека двете страни имаме исти став, исто мислење, дека преговорите морат да се интензивираат, што побрзо да се најде заемно решение како децата ги оделе во училиште и да изведуваат редовната настава. Од таа причина очекуваме од Министерството овие денови да излезат со конкретен предлог, па и со некаков допис кој што написмено ќе го имаме од нив како гаранција за тоа што се договараме. Дали веднаш ќе можеме да одлучиме да се стави штрајкот во мирување или не, ќе зависи од тоа што Министерството за образование и наука, односно владата, ќе излезе со предлог. Уште еднаш ќе подлечам, сите сме расположени да се прекине штрајкот и да отпочне наставата, меѓутоа секако тоа треба членството да одлучи за таа одлука, а членството ќе одлучи само врз основа на конкретен предлог кој што би го прифатиле мнозинството на нашите членови. Колкава сума ви понудија? Колкава сума ве конкретно беше понудена? Не, апсолутно реков дека немаме добиено никаков предлог и од таа причина не можеме ни за сума да зборуваме. Во соопштението на МОН стои дека секој загубен ден ќе треба да се одработи после 10 јуни. Се зборува за пролонгирање на матурата, за пролонгирање на уписите во средните училишта за факултетите. Така и во тој правец се одвиваше разговорот. Сепак ние имаме свој став дека може и поинаку да заврши учебната година, дека не мора да се продолжува учебната година и дека можеме тоа во рамките на ова учебна година да се надокнадат и изгубени часови, како и да е, тоа се разговори, преговори и многу ќе зависи од тоа како ќе завршат во однос на зголемување на платите. Министерот подлече дека ќе има зголемување на платите, дека се прават максимални напори од другите министерства на ниво на влада да се пренасочат средства. Практично неговото уверување беше дека ќе има, меѓутоа и самиот не знае колку ќе има и затоа нити тој сакаше да шпекулира, нити ние практично не знаеме за колку средства се работи. А кој е ставот на СУМ за како да се надополнат овие часови? Рековте имате свој став, кој ако не е продолжување на учебната година? Па се разбира дека секој наставник во зависност од тоа колку наставни часа изгубил на неделно ниво, во рамките на работниот ден дополнително ќе вложи напори за да ги надокнади тие наставни содржини. Инаку да, со преговори секако дека ќе продолжиме и еве и во оваа прилика кажувам дека ние сме расположени во секое време кога ќе побараат од нас да се сретнеме, апсолутно ќе бидеме достапни.